Ќе биде во Општа болница Прилеп, Илија Јовановски ќе биде новиот директор, веќе се спрема решението. Општа болница Струмица, Наке Гогов, и за него се спрема решение. Специјална болница за белодробни заболувања ќе биде доктор Исмаил Вахити. Тоа е во Тетово, Лешок. И на ортопедија раководител ќе биде Виктор Камна. Ја мислам дека не брзаме, подобро да најдеме добри решенија, отколку да брзаме и да бидат решенија кои што ќе бидат одбиени и од колективот и од пациентите. Има ли некакви несогласувања? Не, не, воопшто. Сеа за сега никакви несогласувања. Значи, дискутираме отворено за сите предложени имиња. Има повеќе имиња за сите клиники и се обидуваме по информации што добиваме и од вработените во клиниките да го најдеме најдоброто решение. Партиската припадност е интимна работа, приватна работа, така да не можеме да се мешаме. Меѓутоа, генерално, гледаме луѓе кои што вредат. Тоа ни е главниот принцип. Не велам дека сега ќе има, нормално, секој можеби има симпатија кон некоја партија. Дали ќе го смените директорот на инфективна клиника? Не знам уште, ќе размислиме и ќе видиме.